Многу радост, насмевка, но и тага поради разделбата со воспитувачките и негователките можеше да се забележи на завршната приредба која се одржа во петте објекти на детската градинка Павлина Велјанова за идните првачиња. Во просториите на објектите сите групи поединечно, заедно со вредните негователки и воспитувачки, подготвија мала забава за родителите по повод тргнувањето во прво одделение. Ние овде бевме 4 години, бевме како едно големо семејство во кое учевме, растевме, се образувавме, имавме и лоши и убави моменти и тие секогаш ќе останат дел од нас. И се ветувам, сигурно знам дека тие ќе ветат дека ќе бидат добри ученици и ќе ги следат примерите од нас учителките и од градинката. Сите совети кои ги делевме и ги советувавме како треба понатаму да бидат идни граѓани на оваа општество. На завршната приредба тие се претставија со рецитал во кој зборуваат за убавите денови поминати во градинка, а исто така подготвија и музички точки на познати детски и странски мелодии, за што за возврат беа поздравени со голем аплауз од родителите. На крајот од приредбата за сите дечиња од градинката имаше подготвено дипломи.